Добро, ова е уште еден успех на тимот на Жан Митрев клиника. Ова е прв пат да се постави и валвула на место на пулмонална валвула, која претходно била оперирана и била ставена биолошка протеза. Процедурата е сложена, меѓутоа заврши со оптимален резултат, значи валвула која обезбедува уреден проток на крвта од десното срце во белите дробови и очекуваме дека кај пациентката ќе имаме значајно клиничко подобрување, значи тој замор, тоа тешко дишење, сега ќе бидат намалени, нејзината толеранција за физички напор ќе биде значајно зголемена. Тоа се процедури кои, нели, одат преку фондот и имаме можност да изведуваме вакви најкомплексни процедури кај пациенти кои се веќе неколку пати оперирани. Значи, тоа е помалку инвазивна метода, без отварање на градниот кош, без екстракорпорални циркулации. Очекуваме пациентката да закрепне многу бргу и за ден, два, три да замине и дома во целосна физичка активност. И навистина ова е една нова димензија или можност за третман на вакви пациенти кои што имаат вродени аномалии на пулмоналната валвула, значи стенози, стеснувања, кои што можат многу полесно да се истретираат без да бидат оперирани. Evo, izrazito mi je zadovoljstvo da sam ovom odličnom timu Žan Mitrev klinike mogao pomoći u izrazito kompleksnoj proceduri ugradnje transkateterskog zaliska na mjesto prethodno ugrađene biološke proteze. Radi se o jednoj mladoj bolesnici koja je već više puta operirana, što u djetinjstvu, što u odrasloj dobi, i sada u zapravo krajnje vrijeme bilo da se riješi njena stenoza plućne arterije. To smo uspjeli ugradnjom Myval 27,5 valvule transkateterskim putem kroz femoralnu venu. Komplikacija nije bilo, rezultat je odličan i nadamo se da će se bolesnica dobro oporaviti i od toga imati koristi u budućnosti.